Za mladite i talentirani pejači koji se dobro poznati vo javnosta i sve povеќе се популярни помеѓу младата популација. Може да знаеме многу повеќе, само доколку ги прашаме нив самите. Но нема да биде интересно доколку секој си каже за самиот себе. Во нашата рубрика «Колку се познаваат меѓу себе Луна и Тракер» добивме интересни одговори. Започнаме со прашањето «Кој во колку часот е роден?» Па, јас сум во 1:30 сабајла, а Тракер... Не знам. Знам дека е девица у подзнак. А јас сум девица, валјда така нешто исто, што знам? Јас сум роден у 15:10 на вечер, а Луна е родена на 8 ноември. Број на чевли. А ја носам 39, па 40, а Тракер носи 43-4. А ја носам 46, Луна 42. Три работи без кои не излегуваат од дома. А телефон, пари, тоа за мене и што знам, Айкос. А Тракер без новчаник, клучови од кола и ризли. Телефон, цигари и клучеви за мене, а за Луна телефон. Телефон и телефон. Кои се нивните неостварени желби? Па не знам, ни за мене, ни за него. Неостварени желби? Имам многу неостварени желби, ама моментално неостварената желба ни е микстейп со 5 спота. И работиме на тоа за да се оствари. За 20. За 20. Кој подзнак се во хороскоп? Девица ја, девица он. Девици, сигурно. Која пцовка најчесто ја користат? Тракер не пцуе вака. Да, а за мене... Па, знаеш дека... Ау... Ја користам во... Многу често, а Луна кажува за грејата. Та не е пцовка, ама... Колку следбеници имаат? На Инстаграм ја имам негде 7 и нешо, 7300 така нешо. Тракер има 9300. Му паѓа бројот со време, дај фолонувате во човекот гревата. Јас имам 9400, а Луна има 7400. Што е тоа што Тракер најмногу мрази кај жените, а Луна кај мажите? Мразам... Не знам, мразам да ме замара некој. Онака да е премногу напорен, да е премногу упорен. А он... Не знам. Не знам, никад не се зборува на таа тема, стварно. Мразиш мизли. Еле, кој знае колку не се разликуваат одговорите. Па не знам Луна што мрази кај мажите, знам што сака кај мажите. Мене. А... Јас што мразам кај жените, мразам несредено, мразам недотерано, ненашминкано, пошто жена е, нели? Кој актер би ги глумел во филм? Мене... Гал Гадот. Не знам како се изговара тоа, валјда така. А Тракер... Не знам. Не, а и он нема да ти каже исто, пошто не ги знае актерите како се викаат, а виси на Netflix 24/7. Ја би го оставил Леонардо Ди Каприо. А за Луна може да се двоумам помеѓу Анджелина Джоли или Меган Фокс, пошто тој стил на карактер ми е некако. Кој повеќе жали по бившите? Никој. Зашто? Луна. Ти не? Не. Кој има поголеми комплекси, дали воопшто ги има? Неаме комплекси, ни ани Тракер. Јас имам поголеми комплекси. А Луна мислам дека нема комплекси. Омилена песна. Омилена песна, вака, воопшто? Да. Ау, не знам. Не знам, многу има, стварно. И ја немам омилена песна, не знам, ни он што ќе каже. Не можам да предпоставам. Многу музика слушаме, цело време музика слушаме, не знам. Моја омилена песна е Ајс од Моргенштерн, а незина омилена песна е најверојатно некоја моја. Омилено парче од гардеробер. За мене не знам Марама веројатно. А за Тракер патики, добар пар патики.
За мене шушкавец за Луна најверојатно некое боди или марама. Омилена детска игра. Кај ми вадеш прашања, а не знаеш, никога не сме паднале на муавец од ракер, која ти омилена детска игра. Не знам. Игра како надвор игра или игра? Омилена детска игра. Па жмурка најверојатно или граница? Мене ми е граница, на не знам, најверојатно жмурка е била. Омилен музичар. Мене омилен музичар. Па не знам, многу општо прашање. Ако е рапер од постариве на пример за тракер, ќе биде Redman 100%. Може Michael Jackson да го каже. Од новиве Offset. А за мене не знам, ај во последно време Ariana Grande многу ја слушам. Може ќе му текне дека тоа треба да каже. Не знам. Григор Копров за мене, а за Луна најверојатно ја. Дали доволно се познаваат меѓу себе, одлучете вие. Се надеваме дека нема да им направиме кавга во врската. Какви би биле вашите одговори на прашањето, дали доволно се познавате со партнерот? Ве оставаме да си направите мал тест. Дали јас сум твој тип или само ти пријам? А тоа шо си ти ме тарапуше да пијам? За мене биди фрик, за другите само змија. Али да кажеш трак си чим праша чим? Дали јас сум твој тип или само твој вајб? А тоа шо си ти ми прави да бидам ајб? Вчера ни рекла дека касни ме, утре црни стакла црна МГ. Дали јас сум твој тип или само твој вајб? А тоа шо си ти ми прави да бидам ајб? Вчера ни рекла.